Во Ханза Росток имаш пријатни доживувања, добри надпревари и игри. И оттаму посакуваше да се вратиш овде или убаво ти беше во Германија, па каде продолжи? Па накако не посакував да се вратам. Знаеш, иако малце не е едноставно, не е лесно, например, продолжувам во екипата на тенис Борусија од Берлин. Значи, иако ми нудеа, значи, имав понуда, значи, да останам во Росток, али сепак, на некој начин, тогаш веќе бев 28,5 години и морав да размислувам малце на поинаков начин, дека имав договор во тенис Борусија, каде што беше многу, да речем, подобар. И плюс тоа, доаѓаш во Берлин. Така, доаѓаш во Берлин. Преминав, значи, во екипата на тенис Борусија, под водство на Херман Герланд. Моментално тој е сега помошник на Гвардиола во Бајер Минхен. Да. Значи, исто човек кој премногу сакаше работа, премногу трчање и сите тие работа, али не беше тоа проблем за мене. Па после си замина дојде Вини Шефер. И со доаѓањето на Вини Шефер си донеси неколку играчи негој кои заедно биле и во Калсруе. И почна да ги форсира нив. Знаеш, секој тренер си има некој играч, ова ќе си донесе. Си има свој што ги носи со нив. И јас тоа не може да го трапам и сите ти работи, побарав да си заминам. Знаеш, значи после година и пол, побарав да заминам и во тој период се врати во Битола. Значи, као позаимен играч. Во тенис во Русија играше, не играше, да, и така. Да, играв стартно, откако дојде Вини Шефер, веќе настанаа некои проблеми. А играше против Ханза некој надпревар за тенис во Русија или не? Па не, тие беа прва, овие беа втора лига. Да, втора, значи, втора беше, лига. Тогаш беше ние, втора. Може, ќе се сеќаваш, и во тој период го купивме и Саша Чирич, нели дојде во тенис во Русија. Значи, да. Се плати оштета за него 5 милиони марки. Како едно појачање, значи, кој плати 5 милиони, замислете се каков клуб е. Втора лига, 5 милиони плаќа за, така, зборам за играчи. Може, ќе плата и за некој и појќе. Али направивме една добра екипа, куп со доаѓањето на Вини, на Шефер, веќе се почнаа некои проблеми и јас... Не беше само ти жртва, туку, да, и другите и играчи, да, да. Мораа да ги ослободат, да, местата, значи, за јас, оние што ги донесе Шефер. Јас знам кога, например, ако е некој подобар од мене, јас знам и да заќутам и да си поќутам. Да речем дека сварно е подобар, не можам да речем. Ама кога гледаш, ама не... кога гледам дека јас сум многу подобар, јас можам дека јас сакам да си одам, нормално. Се врати во Битола, 6 месеци, и во тој период тогаш, значи, Пелистер излезе во Европа. Значи, се врати јас, Главевски се врати, Виктор Тренерски дојде. Тренер не беше Кирил Дојчиновски. Значи, во тој период, кој Киро, навистина, имавме одлична соработка, кој јас имам голем респект према него. И, навистина, играме многу добро, излегаме во Европа и повторно, заминав јас, се врати во Енерджик Отпус. Значи, повторно во Бундеслига. Значи, Енерджик Отпус беше во Бундеслига. И потпишав уште 2 години, значи, во Котпус. И останав, значи, исто. Враќањето лесно ти беше, зашто те знаја веќе таму во Германија. Да, тие, некако не беше, јас не морав да се вратам, значи, јас можев да одам и во друг клуб, али некако почнуваше, знаеш, така, малце јас сум, поќе ме влечи навака, значи, на овај дел, и реков, ќе си одам 6 месеци, ќе одморам малце, знаеш, мисли да ово на вам, че се дели изборо, дома си дома, и повторно се вратив, значи, во Котпус и останав уште и стој година и пол. И таму бев незадоволен. Значи, не, нема врска, значи, јас играв, али тренерот имаше свој играчи. И јас, како што кажав, побарав исто и онив, значи, 6 месеци пред време да го раскинам договорот. И се вратив во Победа Прилеп. Значи, во тој период дојдов во Победа Прилеп, каде што Победа исто го освоивме купот на Македонија. Навистина, доста добра екипа. Тогаш каде си играше? Струмица или купот? Да, Струмица беше, за прв пат си играше под рефлектори, да, во Струмица. Под рефлектор. Значи, против екипата на Цементара. Тука го освоивме купот, значи, победивме со 3-1. И останав да одиграм тој еден надпревар што игра, победа што го играше со Мит Јулан. Значи, во рамките на куповите, на европските купови. Одиграме одличен надпревар во Прилеп, 2-0 победивме. За жал, таму загубивме во продолжение. И така, едно, да речем, и уште едно искуство во македонски клуб, кој од секогаш сум сакал да настапувам во Прилеп. Значи, сум рекол дека прво е Пелистер, али ако некош ми се пружи прилика, значи, еве, во Победа. И му има побеќа неколку пати на Ацуле,
дека ќе дојдам во Прилеп и отидов. И отидов, морав дека ти обеќав, да, дека затоа што ти обеќав затоа и доаѓам. Беше и Деви Главевски, Кире Грозданов, имаше Сашо Крстев, беше Николче Здравевски, Благојче Ѓорѓиевски. Вистина добра екипа, квалитетна екипа. И потоа повторно да заминам, уште еднаш да заминам за Германија во екипата на VfL Osnabrück, значи екипа која сакаше да влезе во втора лига. А тие беа трета лига, јас кога се вратив, дали ќе дојдеш, мухам, нема проблем, ќе дојдам, ако имате амбиции. Ова ти е трето одење. Трето враќење. Ако вие сакате да влезете, јас би сакал да ви помогнам. И добро е да се вратам. И се вратив така во Osnabrück, па одма влеговме во втора лига. И останав таму уште година и пол некаде, и на 35 години веќе имав некои проблеми со, малце проблеми со кичма. Некој нерв има фатено, значи во прашен не може, значи 100% да се посветам и имаш ограничени движења. Да, и јас сам ја побарам, могам дека доволно ми е на некој начин и така. Може би уште, ако бев уште, може би играл, ти играв, ако не беше таа повреда. И така, значи тие... Ама ти пак се врати овде? Да, се врати овде и продолжив да играм, ама добро, не играм. Добро, нормално е да се вратиш, ама... Да, бев, значи, и играш. Останав таму на маце на лекување, значи во Германија, каже што навистина брзо се заврши се да тоа. И ева и до ден денес играм, значи уште, ако е трета лига, али фудбалот додека можам јас сигурно дека ќе играм. Кога станува збор за Тони Мицевски, мораме да го анализираме од повеќе аспекти. И кога се работи за овој фудбалски дел, значи она што не било струка, години наназад, морам да кажам дека нашите почетоци беа со осуместувањето на нашата држава, со формирањето на нашата репрезентација. Од тогаш, значи, почнавме од таа 92-3 година. Тони Мицевски, значи, во тоа време беше во Пелистер, јас бев во Црвена Звезда. Тука се запознавме, предходно не се знаев, иако се сме од тука од Битола. И одма се виде на прв поглед дека се работи за одличен фудбалер. Иако не е поминал школата на Пелистер, тој фудбалската абецеда ја имаше во малиот прст, се работише за фудбалер кој што во тоа време, па и ден денес, се ретки на фудбалските терени, бидејќи имаше едни физички предиспозиции кои што за неговата позиција кој што играше беа многу барани и заради тоа тој од Пелистер замина Германија и направи одлична кариера, иако можам да кажам дека според она што го поседуваше, можеше и мислам дека требаше, али тоа не зависи само од него, зависи од многу фактори, можеше да направи уште поголема кариера, иако ова што направи една кариера за наши рамки, одлична, значи, кариера. Игравме тој период, првите два циклуси, додека јас не дојде на повреда, кога ја напуштив репрезентацијата, че 98 година, тие 8 години заедно, скоро сите надпревари, беше стандарден во тимот на нашата репрезентација и на секој надпревар го даваше максимумот. Нашата публика и каде што игравме во гости може да видат еден одличен фудбалер. Сега ова другата страна, човечката, и тука е беспрекорен, во смисла бидејќи се работи за една позитивна личност, човек кој што е спремен секогаш да се нашали на свој рачун, на таквите луѓе се ретки. Стално спремен за соработка, за дружење. Во било која ситуација тој беше тој што не организираше и во тоа време репрезентација и потоа во периодот после кариерата. Стално е тој кој што е центар на внимание со неговите муабети, со неговите разговори, бидејќи е многу природен, многу нормален човек и, како што кажа, значи е спремен за шала во секој момент, а такви луѓе, пак ќе кажам, се ретки. После завршувањето на кариерата, отприлика ја завршивме некаде тука кариерата, јас малку порано.
соработувавме значи на спортски план, значи 2005 година заедно работевме во фудбалскиот клуб Пелистер во раководниот дел, значи во неспортскиот стручниот дел. Три сезони бевме начело на Пелистер. Јас како спортски, тој како технички директор и знаат луѓето кои што го прата фудбалот поготово во Битола, па и во Македонија. Од второлигаш Пелистер го донесовме за три сезони во Куп УЕФА во Европа. Меѓутоа такви беа околностите, ситуацијата таква беше во клубот. Ние се одлучивме да го напуштиме бидејќи не беа некои работи среде, него напуштивме клубот. Сакам да кажам дека и тука продолживме со нашата соработка. После тоа започнавме и приватен бизнес со кој што се занимаваме и ден денес, така да фамилиарно сме многу блиски. Секој ден скоро сме заедно, ние двајцата, нашите сопруги. Така да што ви да кажам, значи малку е за позитивно за она тони што значи и за мене, а и за околината овде во Битола како човек и како поранеш спортист. Добро, ова беше за клубовите низ кои што играше, сега за настапите во македонската репрезентација. Ти од 1993-та до 2002-та беше член на нашиот сениорски тим. Еден натпревар го спомна, оној со Шпанија во Елче, кој практично беше виза за да одиш во Германија. Така ти кажа ли тренерот? Да, токму така. Меѓутоа, сега да се вратиме на таа 93-та година и на првите настапи за македонската репрезентација. Сега одиме на репрезентативен фудбал. Така, значи, нешто што, пак ти кажам, ќе остани дел, значи, од нас, дел за сите нас, за деца, за генерации, значи, чест е да се види во таа репрезентација, значи зборам. Јас тогаш, значи знаете кој е Дарко, знаете кој е Илија, знаете кој е Чеде, кој е Тони, кој е Бошко. Да бидам дел од една таква екипа е голема привилегија. Едноставно сикам се треба да одам за репрезентација и ти го видиш се Дарко или овај што ги гледаш на телевизија, знаеш, ово она кој навистина јас имам голем респект према сите тие. И ден денес, значи јас и ден денес имам респект према сите тие, навистина се големи фудбалски имиња кои за жал можеби не се ценети многу како и сите ние други. Повеќе се надвор. Жал повеќе се ценети надвор. Тоа е најболната точка овдеќе во Македонија. И под водство на Андон Дончевски, значи кога првпат не викна и едноставно јас кога дојдов репрезентација, значи дете младо. Јас бев меѓу помладите. Да речем, Митко дојде, значи беше повреден, не дојде тој надпревар. Беше Ванчо Митенски, Кире Грозданов од Битола и едноставно сикам сега... Значи тројца, требаше четворица да има. Канадларовски беше. Митко ќе си, значи, си беше и тој. Веќе дојде нареден надпревар, ти беше повреден. Навистина, тој надпревар нешто да кажам... Дека Вечно што ќе се памети. Тој надправи првото финале, зборувам на Купот на Македонија. Али ќе се навратам за репрезентација. Од тука почна се тоа. Значи, приказката македонска репрезентација почнува од Кранј. Точно. Кој и победата на Словенија. Немаме ни соодветна опрема како репрезентација. Значи, со некој мајчина, со некој тренер, кој никој не ги познаваше. Али тоа беше за нас... Значи нешто што не ни беше ни важно. Значи ние едноставно сакаме да го носиме грбот, сакаме да играме за Македонија и ете на најубав начин, значи докажавме дека ние сме многу поперспективни и имаме поквалитетни играчи од Словенија кои ги победиме со 4-1. Потоа следува тие надпревари, значи квалификации и исто така да речам дека првиот надпревар квалификацијски што го играме во Скопје беше екипата на Данска, кој тој период, значи, знаете, со раз... беше еден, европски, еден. Еден надпреварот беше, Митко го постигна голо, водеме се до 80-та минута, не да водеме 1-0. Значи, од второ полувреме играме со без Дарко, кој доби црвен, мислам, без замене некој картон кој воопшто не беше црвен. И никој не знаеше зошто го доби практично тој картон. И одиграме еден таков надпревар добар што за малце навистина
ќе направиме една сензација да ја победиме. Зошто Данска беше шампион европски на последниот шампионат дотоа. Се сеќавате вие сигурно како играчи. Во Шведска влезе во завршицата од Европското првенство на местото од Југославија која беше суспендирана. Суспендирана и стана првац. А ние играме 1-1 во Скопје. И тоа со 1-1 и водиме до пред крај. До пред крај. И играме стварно добро. Значи, пази играја браќата Лаудрич, Майкел, и да не ги набројувам тие беа стварно имиња кои ние само ги гледаме вака. И али добро е што значи излеваме, покажуваме карактер дека без разлика кој се што се. Така, значи, ние помладите, подпомогнати од постарите, на пример Вујо, да не го заборам Вујо, исто и Станојшо, голем борец. Вујо и затоа викам привилегија беше да се игра покрај нив. Знаеш, ја секогаш зборам. Тие се и ќе останат секогаш. И така почна, значи, Дончо доби во мене многу доверба. Јас и сега и на неколку наврати видите кога доаѓа се гледаме со Дончо. Има добро мислење, јас имам исто добро мислење за него како тренер. Значи, многу луѓе ќе не прашуваат што ви кажва Дончо пред утакмица, како ви кажа. Јас викам комитите, војводите, Питу Гули, Даме Груев, Чеда, Македонски, ајде, војводи. Значи, не да ја дали е тако, му кажам, да. Човекот, значи, знае да мотивира, знаеш како и ние сите тоа го слушаме, разбираш, може и на некој му е смешно, ама, кој ќе излезе име тој пред утакмица, кажа, ајде, војводи. Ајде, Илче, ти мрчеше на Илче, Илче, понеси ја четата, рече надвор. А после ти беше селектор Дјоко. Да, значи, потоа дојде Дјоко и тука веќе настана една промена на генерација, каде што Дјоко приклучи доста млади играчи, што неминовно беше да се прави веќе така зако... Еден ред за перспектива. Да, јас секогаш викам дека да биде само со ред, да биде добро. Значи не е по секоја цена дека ќе го бркам овој или ќе го бркам или нема да му кажам. Јас никогаш не сум за една таква, али добро, на пример, сето тоа да се прави со одредена цел за доброто на репрезентација. Дјоко тоа го направи добро. Значи знаете и сите дека мора да дојде една промена на една генерација и навистина таа репрезентација од која почна Дјоко, на пример, веќе имавме солидни резултати кои веќе 11 надпревари ние немавме пораз. Значи што е навистина не е лесно. Па макар да било еден Кипар, да било еден Малта, еден Лихтенштајн, било кој, ние денес имаме проблеми со тие репрезентации. Ние не можеме да ги добиеме. А тогаш беа сите тие надпревари гладко 3-0, 2-0, 5-0, 11-0, 11-1. Да, како што вика Дјоко, ги извадов Тони Митко многу рано, иначе ќе беше појде. Да. Па не требаш да не вадиш во следна прилика. Али добра беше, супер беше тој надпревар. Навистина изненадувачки одек на тој резултат, сепак викаме Лихтенштајн, Лихтенштајн, ама да се победи на негов терен. И кога разговарав со Срджан Захариевски, ми вика кога излеговме на стадионот, немаше трибини стадионот, нешто тамо да, како парк, ово, она, облеам, вика, со црвено, жолта боја, знамиња македонски, да, наши веќе имаше века. Преку 2500-3000 македонци. Вика, не знам дали имаше од Лихтенштајн некој наливач. Имаше, не многу, али на таа трибина што беше тие беа некој од раководство до најверојатно. Али кој наши кој дојде и ние бевме изненадени колку наши дојде, значи на тој натпрев. И некогаш кога сака, знаеш како зоги, кога сака некогаш трга, да трга ние како што тргаме, така гол даваме. Секоја акција е претвораме во гол. Некој што имаш 5 шанси, 3 шанси, 100% не можеш гол да дадеш. Овде ги се случуваше како што трнеме, да се, и гол. Се што е шанса годеш, и гол. Значи се се годеш и едноставно викаме дека денеска овие не знам како ќе поминат, знаеш. И виќе на полувреме беше 5-0. Значи над преварот и после уште 6 гола не можеше да терате уште. На 7-0, 8-0 излегоме веќе со Митко, Дјоко не замена. И уште не еден направи замена, не знам кој, влегоа Чириш, мислам дека дали беше или Ванчо Митески даде гол исто. Ти со голови на тој да, два голови. Јас постигна Митко, два постигна Гоце Христов, два Деви Главески постигна три гола и тој дебитант беше на тој натпревар. Деви Главески со Лихтенштајн. Значи вие значи, тројца по значи, два, тој три. Да, три и Гоце значи начин Битолчани 9 гола. И сега, значи ако сврзиме Ванчо Митески и Чириш дека беа во Битола, буквално значи... Битолчани. Јас викам се шалам, мислам нема врска, тоа беше
заедничко, мислам, сите. Е, добро се, ако га тргна на шега, па ја да кажам, шо се, аби, толчани се фалите против Лихтенштајн. Ајде против Германија да одиграте тај. Немаме можност да одиграме. Али добро, знаеш како, добро беше и атмосфера, имавме одлична. Така, бевме заедно на некој начин, немаше, не се делеа, деце, сите живеаме како браќа што цели збор, а не сега во последно време некој, знаеш како, во Сенејтел се скарал или ово. Тоа не може да го трпи репрезентација. Една репрезентација не може да трпи групи или ово. Тука сите е едно. Така, значи овде ги сите играме. Со велиме, така, дишат како е. Така, значи, кога правиме некоја глупост, ќе направиме сите заедно. Кога излегуваме на терен за се бориме за дресот, до крај. Одиме до крај. Ето го имавме ние. Ние и на Хрватска едва и не тепа во Загреб. Ако се сетјавате 88-ма Бобан, да, кога даде гол. 2-2 беше, па 3-2 загубиме. Значи со Белгија изигравме. Значи со Белгија не решено таму. Со Србите од 2 исто, 3-2. Значи силни репрезентации, ние играме фудбал. Стварно, значи добро се носиме, али ете, настана повторно промена на генерации. Јас останав, значи пак кога заминаа веќе дел од тие играчи кои беа од првата гарнитура, значи јас продолжив и потоа со Џиџи, значи после Ѓоко, со Ѓоре Јовановски, мислам дека да, Ѓоре. Да, Ѓоре Јовановски, да, па Џиџи, да. И тука имав некои мали недоразбирања, некои работи со и со едниот и со другиот, да кажам дека тоа што го реков дека не можеш ти по секоја цена да го бркаш некој кој останал 8-9 години во репрезентација, има 40 настапи, така и на некој начин ти да кажеш да се откажеш, да кажеш утре не ми треба појде. Тоа е за мене нечовечки, значи а тоа му се деси исто на Џиџи и на Ѓоре. Ајде, на пример, за нешто што нема потреба да дојде во таква ситуација, бидејќи јас не направив некој проблем или било што. Тоа се случува после утакмица. Значи се случи што останаме во хотел ние. Значи останаме во хотел да се напиеме вода, бидејќи немаше вода. Значи тоа е приказ на тоа. Пак вината е на друга страна, приказ на тоа, ако тоа веќе го кажам што се случувало и кај сте играле, значи со Катар во Франција, ни знаме ни суди ни химни и сега дојде во последен таков натпревар да те суспендира. Затоа што јас реков дека ова не сме вака да биде. Така ова не може вака да се носи репрезентација. И да чекаме ние 2 сати пред хотел дали имаме соба или немаме за спиење. Без никаква вина. Без никаква вина, после другиот ден слушам дека сум суспендиран јас и Гоце Христов. Мислам од Ѓоре. Јас денес сум, ете, добар сум со Ѓоре, без разлика јас и него му кажав дека тоа ти е голема грешка. Значи ти немаше, значи можеме да седниме људски како што не доликува како што седиме да направиме мове. Кај е фин, кај беше моментот, вина? Можеби и кај него нешто. Добре. Јас се случило, иначе тоа е човек што бара дисциплина, дури и од самиот себе, некогаш и самиот себе се казва. Така, јас го почитувам тоа, јас никогаш не одбегнавме ни од таа дисциплина, што Ѓоре као Ѓоре го знаме е сак. Ова ќе јадиш, она ќе јадиш, ова ќе јадиш и ние наворет, нема проблем. Али затоа тоа викам, значи мора да имаш некој, знаеш како, едно поштовање према играчот кој играл 8 години, така и капитен на таа репрезентација, зборам 5-6 години и да го суспендираш. Значи да видиме кај се работи. Али нема врска, значи тоа било. Заврши со репрезентацијата. Истото тоа го направи Џиџи. После надпреварот со Финска во Прилеп, кај што победиме 1-0, јас Ставрица Чирич. Тоа е Шкипија која играше за Лифија. Значи, не можете да кажете дека на пресконференција одигравте прекрасно, страшно. Вика, ти изигра страшно, вика. Така одигра Ставревски страшно, Чири страшно, другиот ден вика вие поите не сте за Ставревски гол од него. Ставревски го даде гол. И не вика наредниот ден во весник од објава има дека вие не сте поите за репрезентација. Јас. Едо, еве, клубска репрезентативна кариера, што правиме со Пелистер? Пелистер отсекогаш бил име и ќе си биде име. Значи да се надеваме дека ќе има резултат, ќе има успех. Дека градот сака, значи градот живее за клубот и мислам дека ќе биде добро, останува времето да покаже се. Е, добро рече, кој што е Пелистер име, така е и нашиот Тони Мицевски име во македонскиот фудбал. Е, тој Тони Мицевски почитувани гледачи беше нашата спортска легенда во оваа емисија.